Бајколенд. Аудио бајки. Лектира за второ одделение „Касни, порасни, Цреша“. Како прво и прво, црешата се црви до врвот од црешовото дрво. А како второ, а не прво, се тресеше целото дрво кога од неговите ветки беревме црвени обетки. Јагоди. Кожарчиња в лице горат, мислиш нешто срамно зборат. Или пак, на сите места од нас им се зема свеста, па одвај го држат сокот, за да не му мине рокот. Кајсија и праска. Кајсијата и праската лично си ја бараат својата сличност и си светат кој знае до каде. Тука нема што да се додаде. Без нив и ти можеби си видел. Во бавчата потемно ќе биде. Јаболка. Јаболкниците имаат болка, не знаат што се без јаболка. Без јаболка и без птици, тие не се јаболкници. Јаболката пак од ред, сите си се мислат на гранките. Круша. Крушата е чудна чаша, до врв полна слатка каша. Е, не една крена лежот да измери колку тежи, кај нас велат: „Земи круша, рани душа да те слуша.“ Лубеница. Ах, таа лубеница. Таа деница среде поле ко негова реченица. Дали има нешто повеќе што блажи, не може со полна уста да се каже. Само една пчела остана да бучи, верувајќи дека друго ќе се случи. Слива. Е, сливата не е жива ако некој ја прозива. За компот или за слатко трајно, или за нешто позначајно, не знам зошто и е криво што влегува во нов живот. Грозје. Глеј, од лозјата не вика, сака со нас да се слика. Но, над него пчели јато со прочуено минато, се караат и се мират, првата ја пијат шира. Смоква. Зелено е вирче роса, торбе полно ситно просо, низа на врат што се носи, но најмногу од сѐ е слаткарница што умее од теглата да се смее. Ореви. Во секој орев јатки златни, ко сестрички чистопатни, уплашени во своите лица што ги демне верверица, уште не можат да сватат од кај паднале на патот. Банана. Има една лоша страна, само една мана знајна, што не расте и кај нас, но што значи една мана за позлатената банана? Лимон. Ако можеш, намини на свежи витамини од сончеви падини, лимонови градини, и здравје и понада во чаша лимонада. Портокал. Мирислив и жолт ко цвеќе, а можеби и повеќе. Од родната земја, крајот, му останал само сјајот, како доказ, спомен некој, дека дошол од далеку. Костени. Каква есен, каква есен. Не знам колку костени ни снесе, сега надвор врне, снежи, а ним им гори, жежи, си пукаат на печката гласно, како ништо да не им е јасно. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.